Самохраната мајка Споменка Цубалеска е последната жртва на социјалниот геноцид, теророт кој го вршат извршителите. Овој случај беше иницијатива А1 да почне да истражува спрегата и самоволието помеѓу дел од извршителите и поединци од полицијата и судскиот систем. А1 онија чекаше на излезот од клиниката за психијатрија во Скопје, каде заврши по обидот да си го одземе животот. Споменка ја раскажа тортурата и бруталното изживување од извршителката Весна Јакимовска. Споменка не знаела дека е тужена за стара куќа во Галичник, односно дека е содолжник заедно со незиниот внук Илија Цубалески, кој не го отплатил долгот од 27.000 денари кон тужителката Даниела Јакимовска. Извршителката Весна Јакимовска од Гостивар, наместо кај Илија Цубалески, решава да го наплати долгот кај Споменка. Долгот со камати и судски такси достигнал 127.000 денари. При првиот упат на 5 август годинава, Споменка го доживеала најголемото понижување во животот. Некаде околу 15:30 часот, некој ми ја крши вратата и јас излегувам надвор и гледам некои луѓе непознати. И викам, кој сте вие? Не гледам ни извршителка ни ништо. Вика, девојче, отвори да те прашаме, вика нешто. И викам, добро, нема проблем. И ја отворам и најнаш драско, ми се будурија, ме турнаа, ме онадија и кога ја видов јас жената првпат, ја гледам, ниту ја познавам, нити ништо, ми влегував внатре. Кога почна да тресат по дома, ми ги спозема уметничките слики, 17 уметнички слики ми зема првиот пат на 5-8, 17 уметнички слики од врвни автори. Ми зема лаптоп, ми зема телевизор и ми го зема мобилниот. Мобилниот кој ми зема, имав тука една пријателка која ја брка за да ми го врати, ме уценуваше, ме малтретираше и ми вика, клечи, ако сакаш да ти го вратам мобилниот телефон, ама ве молам, викам, вратите ми го, вие ме отсекувате, викам, од светот и сега да не комуницирам. И за тоа време јас не можев да комуницирам со незе, мислам со мобилниот, затоа што она ми го одзема. Јас клекнав на колена, паднав и молев, плачев, бев така, мислам многу тоа зборувам за првиот пат. И после она ми го врати мобилниот и вика, сега веќе јас си ги задоволив своите апетит или не знам како, своето живување. По настанот Споменка се обратила до сите институции во државата. Народниот правобранител ја одговорил дека ќе се разговара со неа, а од Министерството за правда добило одговор дека не се надлежни за нејзиниот случај. Неколку дена по случајот на 5 август, кога и се одземени уметничките слики без документ за проценка на нивната вредност, на Споменка и се јавил проценител и рекол дека ќе дојде со кустос за да направат проценка на сликите. Му рекла дека дома има само празни ѕидови и да не доаѓа попусто. Јас се чувствувам мизерно, да ви кажам, најпомизерно нешто не можам да се осетам. Не можам да сум должник, да молам да платам, да не сака да земе пари. Јас стварно не знам, не сака. Никакви опции ми уценуваше. Се или ништо, викам, еве сега имаме не, има плаќање, само ќе ти земаме се. Се ќе ти земам додека постоиш, вика, ќе те малтретирам. Затоа што, вика, се си поднела во суд, представки, меставки, таму ми кажува све што сум известила во судските инстанции, во Министерство, кај Народниот правобранител, она има нивни луѓе, предпоставувам, имам некои информации добри за нејзе, и дека она со нив соработува. На 16 септември извршителката Весна Јакимовска повторно дошла да го извршува долгот. Споменка отворила без проблем. Извршителката и дала налог за извршување, но полицијата не дала налог за интервенција. На брзина бил натоварен целиот мебел, а го расклопувал сопругот на тужителката која повтор пат присуствувал на извршување на долгот, иако тоа е противзаконски. Тужителката пак и се заканила дека ќе ја одземе и куќата. Споменка Цубалеска ја напушти психијатриската клиника во Скопје и замина во својот празен дом, откако извршител спротивно на законот и го одзеде мебелот. Ке седи на подот, оти нема покупнина. Немам основни средства, немам ништо, немам покупнина, ке седам на патус. И апелирам до сите институции во државата, ако е можно, монструмот Весна да ми го врати, берем мебелот основен за живење, кој ми го одзема, затоа што јас не можам да издржам
Немам никој во животот, зем синот мој. Значи, уште еднаш апелирам до институциите државни да ми го врати намештајот, затоа што знам каде е намештајот, немам никакви документи, кај доверителот е намештајот. Значи, да ми врати, а сликите што сака нека прави, сака ми ги врати, сака не основните работи да ми ги врати. Апелирам уште еднаш до сите институции, валда некој ќе се, не знам, ќе се јави да ми помогне. Затоа што стварно за еден луѓе во државата, јас мислам дека кој знае колку таа жена луѓе во државата уништила. И дека дали треба да се посегнам по својот собствен живот при здрав памет, да се убивам заради Весна.